Информациите за зачестени сообраќајни несреќи предизвикани од земјоделска механизација која најчесто непрописно се движи по сообраќајните делници ги мобилизира надлежните служби. Последната сообраќајна несреќа во Штип, кога трактор удрил во патнички воз во близина на Штипската железничка станица, кој секојдневно се обраќа на релација Скопје-Кочани, е причината за посериозен пристап на сите одговорни учесници во сообраќајот, особено оние кои управуваат со ваквата механизација. Човечките жртви за една календарска година предизвикани поради неконтролирано управување со трактор се значителни, изјави денес заменик министерот Трајан Димков, кој упати апел за внимателност и сериозност. При управувањето со трактор, земјоделската механизација, затоа што на трактор се качуваат и деца под 18 години, се возат и повозрасни луѓе кои што можеби е тешко за управување, но само да знаете еден податок, дека годишно во нашата држава некаде 15-тина смртни случаеви имаме од управување со трактор или небрежност. Затоа е ова многу битно да внимаваме при давањето на трактор на малолетни лица или пак повозрасните како да го управуваат сето ова. Тракторите се добри за совладување на земјините патишта, но се покажаа како кобни кога се движат по асфалт. Дали сообраќајната инфраструктура, особено во источниот регион, не треба конечно да претрпи посериозни измени во делот на ознаките и дозволата за движење по магистралните патишта, е прашање на кое одговорот е сублимиран во зачестените семинари и обуки на невладините организации, наместо кај надлежните органи на власта.